Срамота е ова. Ова е навистина срамота. Јас предлагам во овој момент да дојде јавен обвинител, затоа што вие се претворивте во јавен обвинител, и да ми утврдите некој обвинителен акт, затоа што на Бојан Стојановски само што му се роди внука и нека му е жива и здрава, и мораше да си замине, и затоа што го исклучив од збор. Како не ви е срам, бе, колеги? Како не ви е срам, бе, колеги? И вие, претседателе на собранието, и на вас треба да ви биде срам. Ако толку се потресувавте за сите прекршувања на деловникот кои што ги правивте, затоа што го исклучив од збор колегата Бојан Стојановски, затоа што му се роди внука, еве да кажам, какви сте долни, мизерни и безобразни, не ми е јасно. А на крајот од денот, нашо е правото дали ние ќе зборуваме во врска со пријавените измени на дневниот ред. На вас не ви дозволуваат, колеги, на ниту еден од вас да зборувате. Кревате рака кај координаторот за да се јавите за одредено мислење што го имате, затоа што не ни смеете воопшто да мислите. Срамота е ова. А вие, претседателе, наместо досега да викневте овој јавен обвинител за мавање со филџани во собранието, за затварање врати, викнете јавен обвинител, ќе ве молам, и нека ми утврди одреден обвинителен акт за тоа што го исклучив колегата Бојан Стојановски. Срамота е! Срамота е! За велепредавство ќе одговарате сите, бе, колеги! Немојте да бидете толку нервозни, за ова ли се нервираме? За ова ли се нервирате? Абе, полека, полека. Ако се потресувавте толку, претседателе, за сите овие работи што се случуваат во нашето собрание, ние ќе бевме една европска држава, ќе цветевме до сега. Како не ви е срам? Мене не ми е јасно. Ако вас не ве почитуваат вашите колеги од владеачкото мнозинство, за да бидат присутни 61 овде, никој не ви е крив. Ве нервирав тоа што ги вадев колегите надвор, па ќе продолжам тоа да го правам. Тоа е мое право. Тоа е мое право. Наше право е како опозиција. А вие да си ги обезбедите пратениците кои што ви се во владеачкото мнозинство да си бидат присутни тука и да си гласаат, затоа што доколку нема 61 присутен во сала, вие не смеете, согласно деловникот, кривично дело е, како што би рекле вие, да продолжите да работите без да имате 61 присутен. Срамота е ова на какво дереџе го донесовте македонското собрание. Срамота е, мизерни сте, безобразни сте и засрамете се. Нека ви е на чест, а вие веднаш викнете јавен обвинител, еве присутна сум тука, не одам никаде.